Искршени се пет прозорци на првиот и на последниот кат на кулата на Титоврв, од кои еден е целосно откорнат, а вратата на кулата не може воопшто да се отвори, информираат од планинарското друштво Аргентус Маунт. Обично во декември многу планинари одат навечер на Титоврв и престојуваат во кулата, па сакаме да ги предупредиме планинарите да знаат дека кулата е оштетена. Моментално ако одат ќе настрадаат, зашто ако стигнат навечер не можат да ја отворат вратата и можат да замрзнат надвор, велат од планинарското друштво. Инаку не е прв пат кулата да се оштетува, исто и лани биле искршени прозорци. Вратата некој намерно ја остава отворена за да влегува снег во објектот. И покрај нанесувањето штети, од Аргентус Маунт велат дека нема да се откажат од кулата, ќе ја реконструираат целосно и ќе ја одржуваат. Иницијативата за обновување на кулата е започната од планинарите од планинарското друштво Аргентус Маунт. Потребните материјали до 2600 метри надморска височина изминативе години ги транспортираа со ратрак, а потоа до самиот врв каде се наоѓа кулата. Поради непристапниот и стрмен терен, прозорците, вратите и друго, планинарите ги носеа пеш или пак со коњи.